Во Охрид се дебатираше за проширувањето на туристичките организации и основање на Национална агенција за туризам, како што е вообичаено во земјите од регионот. Во секоја земја во светот постои Министерство за туризам, кое се занимава со справување со проблемите во домашниот туризам. Но во нашата земја има само регионални организации и агенција за туризам на државно ниво. Додека со измените и помош кон овој сектор се занимава Министерството за економија. Директорот на агенцијата за туризам вели дека сите земји располагаат со Министерство и Национална агенција за туризам, па затоа така треба да биде и кај нас. Се бараше агенцијата да стане национална туристичка организација со посебни ингеренции под која што ќе треба да бидат туристичката инспекција и туристичката полиција, дополнително истата да има и неколку канцеларија, destination management организации под нејзино управување, се со цел да овозможиме уште поголема промоција, уште поголема поддршка на секторот, но исто така и подобро функционирање на туризмот. Од организацијата Хотам, која оперира на територијата на Охрид и Струга и чија дејност е туризам, велат дека во земјава треба да има Министерство за туризам, со цел да се надминат сите проблеми во оваа гранка. Треба да се има едно Министерство за туризам, кое ќе работи и ќе делува посебно, и така би се решавале повеќе проблеми кои стално не ги спомнуваме од типот на усогласување туристичка полиција и така натаму, што ни фали све во туризмот, кои би биле во надлежност на тоа министерство. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот месецов се очекува да се сретне со сите надлежни институции, стопанските комори и приватниот сектор со цел да разговараат околу агенцијата, односно дали таа ќе стане национална туристичка организација.